Pan minister za obrazovanje i nauka, profesor Arvid Azen. Počitavno gradonačelnik na opštine Štip, gospodine Blagoj Bočvarski. Počitavno vladika, gospodine Ilarion. Почитувани декани на факултетите на универзитетот, почитувани продекани, почитувани професори, почитувани студенти. Најнапред би сакал во моја име и во името на универзитетот Гоце Делчев во Штип, најискрено да ви посакам добре дојде и затоа ќе кажам. Добре дојде на нашата иднина, добре дојде на авангардата на нашето општество, добре дојде на нашиот сон, на нашите надежи и нашата верба во иднина, која ќе биде достојна за живење и развој на нашата автентична култура и идентитет. Драги студенти, во оваа прилика би сакал да ви кажам неколку зборови со кои сакам да ве потикнам да бидете студенти во правата смисла на зборот, да бидете трудолюбиви, трпеливи, да бидете скромни, да имате достоинство, да бидете прогресивни, да барате, да научите да давате и да делите со другите, да бидете критички настроени, да имате свој став и своја мисли за сите прашања кои се важни за вашето студирање, за вашиот живот и за вашата иднина, да бидете компромисни и толерантни кон сите други култури со кои живееме заедно на оваа парча земја во оваа наша Македонија. Почитувани студенти, вие млади луѓе треба да ги препознаете своите приоритетни цели во животот, бидејќи вашата генерација и она која оди после вас, ќе го створи обштеството во кое ќе живеете, работите, стварате и ќе се борите за личната среќа. Сите идеологии на минатиот век во поразите се завршија. Не само политички, ако ние како македонци имаме тешка сегашност и неизвестна иднина, ние имаме бурно и богато минато кое мора критички и совесно да се разгледа, да се препознаат нашите заблуди и грешки во националната политика, оние грешки кои денес ке услугуваат вашата судбина. Минатото нити може, нити пак треба во било која форма да се врати, но истовремено мора многу добро да се знае и разбере за да може да ги развиеме колективниот историски ум и граѓанската самосврст. Почитувани студенти, сакам да ви укажам на некои моменти кои се важни да ги знаете и во кои секој и кои во секој случај ќе имаат големо влијание на вас и генерацијата после вас. Денеска во светот живее и работи повеќе од четвртина на македонската популација, во која се огромен број на високообразовани млади луѓе. А статистиката покажува дека поголемиот број на образованите млади луѓе сакаат да се иселат од Република Македонија. Оваа одлевање на памет, знаење и имагинација, што во развиените земји представува интелектуален капитал и зазема високо место и доминантна улога, представува можеби најголемиот пораз во последните скоро 30 години на Република Македонија. Овие и други уште подрастушни податоци за застрашувачката демографска регресија убедливо декажуваа дека македонскиот народ со култура стара десетици векови се наоѓа на патот на своето исчезнување, ако што поскоро со сите сили не се зафатиме со националниот, моралниот, културниот препорот. Политичкото, економското и цивилизацијското неразбирање на светот во кој сакавме да го поставиме, имавме намера да го разрешиме нашето национално и државно прашање се одрази во нереална политика со неуважување на односите во силите во светот и нашите собствени можности. Неуважувањето на временски условените историски констелации во светот, во кои правевме напори да ги разрешиме нашите животни прашања, се исполни во недоместливо доцење за решавање на неодложното национално државни и обществено цивилизацијски проблеми. Значи се каснеше во се што требаше да се направи за општо добро на сите. Така се губеше историско време и се изгубија скоро 30 години од нашиот цивилизацијски препорот. Разореното општество и духовно битие на националниот етнос се изрази во обшта корупција, во патриотска и социјална неодговорност на граѓаните на поединецот кон својата заедница и кон сето она што е општо, општествено и државно. Антрополошката и менталната декаденција се исполни како мразеливост, невнимателност, простачко однесување, неморал и хедонизам на богатите. Без било каков коментар е долготрајното неуважување на културата, науката и образованието како првостепени чинители на општествениот развој и поквалитетен духовен живот на луѓето. Животното прашање за Македонија е недостаток и неафирмираноста на способните, компетентните и совестните граѓани на сите раководни позиции во власта, во стопанство, во образованието, научни, здравствените и културните установи. Би сакал да се обратам и на нашите студенти кои студираат и работат во странство, со едно убедување дека сте согласни со она што го зборувам, дека нашето општество треба да постане попросветено, покултурно и потворечко. Ако тоа не станеме како општество, ние ќе исчезнеме како важна европска нација. Почитувани студенти, се надевам дека сте согласни со мене дека преживуваме длабока историска криза која има непредвидлива иднина.
ама се уште не сме согласни и спремни како да ја прекинеме и како своето назадување го свртиме кон напроток и препорот. Почитувани студенти, не сакам идеолошки и патерналистички да ви ги именувам општите, обществените и националните цели кон кои треба да тежите за да можете да ја победите сегашноста или своите нешто поспокојна иднина од иднината која има вашите дедовци и татковци. Сепак не можам да го премолчам искуственото сознание дека времето на криза е време на најлоши и најдобри луѓе. Времето на кризата и поразите е и време на човечките подвизи и победи, иеко тие се наоѓаат во големи и разумни цели и тргнувај на далечни и тешки патишта. Најдолгите моменти на човечката среќа се тие цели и на тие патишта. Универзалниот постулат на човечката постоење и втојување е борбата, затоа борете се. 100 паметни, храбри, образовани и поштени студенти, ако се жртвуваат за општо добро, може да ја препорадат земјата. Би сакал да ги повикам и сите оние студенти кои студираат и работат во странство, вратете се во Македонија и борете се за незиниот препорат. Оние кои мислат дека нивното прожување е само бината на која тие ги дефинираат своите правила, одредно време може би можат и да живеат во таа илузија. После одредно време се судруваат со реалноста и со последици на таа своја ароганција и тогаш страдаат. Значи, суштината на секое општо или заедница е реално да го разбере своето место во еден многу поголем систем на концентрични кругови. Тоа е најпрво неговиот регион, потоа по широката заедница, континентот, па целата светска популација. Само така разбрана реалност може да не одведе од целите кон кои тежнееме. Почитувани студенти, постојат успешни или неуспешни. И тоа е светската лига на 21-от век. Во економијата, во идеите, иновациите, во квалитетот на институциите и сето останато што го следи овој тренд. Почитувани студенти, ние во светот немаме пријатели. Тоа е лоша вест. Многу помалка лоша вест е дека никој во светот нема добри пријатели. Во светот никој никого не го сака. Само постојат протоколи, постои дипломатија, каде сето ова на пубов начин се прикажува. Значи, секој го брани својот интерес и секој сака некого во рамките на неговиот собствен интерес. Значи, драги студенти, сето ова мора да го имате во предвид и смело со целата своја енергија, да го соберете сето онаа знаење кој ви се нуди на универзитетот, да се борите за своите права, да барате од вашите професори да знаат и да ви го пренесат знаењето, затоа што само тоа ќе ве направи членови на светската лига на 21-от век. Нека ви е честит првиот академски час, нека годините поминете на нашиот универзитет Гоце Делчевски Штип бидат најубавите мигови од вашиот живот, исполнет со борба, со надежи и полни со љубов кон своите најблиски и нека сите ваши соништа станат реалност и да живеете во едно поубаво, побогато, похумано, потолерантно општество како дел од европското семејство на народите. Да живее нашиот универзитет, вашата алма матер. Благодарам.